Во текот на минатиот ден и денеска се преземаат одредени дејствија. Денеска се приведени нешто помалку, по моја информација, околу десетина лица и во моментот се вршат претреси на одредени локации. Само можам да ви кажам во овој момент дека се работи за лица вработени во Управата за јавни приходи, а за кривични дела, тоа прва ќе видиме, меѓутоа првичните сознанија се за кривични дела злоупотреба службена положба, овластување и примање и давање мито. Од она што го имам како информација, да, јавниот обвинител ќе предложи мерки, какви мерки ќе видиме во текот на денот, откако ќе земе изјави од самите пријавени. Овој предмет во моментов е заведен во Кочанското обвинителство, имајќи предвид дека и место на извршување е тоа подрачје, така да натаму ќе видиме евентуално доколку нешто излезе ново за некое кривично дело, може би да се пренесе во Обвинителството за организиран криминал, меѓутоа од првичните сознанија, од кривичната пријава, произлегува дека надлежно е Основното јавно обвинителство Кочани. Овој предмет не може да се спои со сегашниот кочански предмет, затоа што овде не е поврзаноста на штетната последица, односно смрт. Ова се кривични дела за злоупотреба, давање и примање поткуп, што нема врска со овој кривичен правно настан, односно со предметот што е во тек во моментов.